Неколку недели ја делат Македонија од шансата да седне на маса на НАТО заедно со другите 29 земји членки на Алијансата. Според министерката Шекеринска, добар сигнал е тоа што сите земји членки се обединети во поддршката за Македонија за членство и ниједна од нив не пријавила некој отворено прашање во Македонија. Владата сега е насочена кон Атина во исчекување на одлуката на грчкиот парламент за ратификација на договорот од Преспа. Без ратификацијата, земите членки во НАТО не можат да го подпишат протоколот за пристапување. Во моментот кога преспанскиот договор ќе биде целосно ратификуван од страна на Македонија и од страна на Грција, очекуваме сите 29 земји членки во релативно кус и ефикасен период да го подпишат подготвениот протокол за пристапување, пошто Грција ќе може да го ратификува. Ние сме свесни дека Грција не може да го ратификува протоколот, ако протоколот не е подпишан или ако протоколот не е подготвен од страна на НАТО Алијансата. Американската војска е силен поддржувач на Македонија на низиниот евроатлантски пат. Оваа порака во Скопје ја пренесе генералот Джозеф Ленгиел, кој го поздрави изгласувањето на уставните измени и додаде дека го чека моментот дека во блиска иднина ќе и честитаат на Македонија како нова 30-та членка на НАТО. Соединетите американски држави, сојузниците и низините партнери во НАТО целосно ги поддржуваат напорите на земјите на патот кон мирот, просперитетот и безбедноста на нивните народи. Бидете сигурни дека Националната гарда стои зад Македонија и нашите сојузници против сите оние кои се закануваат. Патот на евроатлантските интеграции беше тежок за Словенија, меѓутоа оваа земја веќе 15 години е членка на НАТО и ја поддржува Македонија. Затоа вем какшен труд е бил уложен да е данас. Многу добро знам во каква позиција е Македонија, што има направено и што треба да направи за да влезе во Европската унија и НАТО. Република Словенија веќе даде согласност за влез на Македонија во НАТО, односно го потпиша предпристапниот протокол. Во овие 25 години со работка, околу 5000 припадници на војската на Македонија беа вклучени во заедничките активности меѓу Американската војска и Војската на Македонија. Шекеринска и генералот Ленгиел најавија уште една соработка меѓу двете држави. Оваа година над 1000 војници на Националната гарда на Пенсилванија и припадниците на РМ ќе одржат заеднички вежби.